Благодарам, почитуван подпредседател, почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност, почитувани медиуми. Денеска на дневен ред на оваа седница е предлог законот за изменување на Законот за инвалидски организации по скратена постапка. И јас како представник на опозицијата, представник на народот, не можам а да не забележам фактот што денеска е одсутна министерката за труд и социјална политика. Доктор Јагода Шахпаска, затоа што сметам дека кога се работи за донесување на ваков сериозен закон, кој што е од особена важност за прописите од областа на инвалидските организации, сметам дека министерката треба во најмала рака да не удостои со нејзиното присуство, со тоа што ќе ги чуе нашите забелешки за она што сметаме дека треба да биде составен дел од овој предлог закон, може би да се договориме сите заедно и за едно ново законско решение во кое што целосно ќе ја подобриме и работата на инвалидските организации, но и состојбата во која што денеска живеат луѓето со попреченост, односно со инвалидност. Но како и да е, јас ќе продолжам понатаму, затоа што сметам дека навистина се работи за сериозен закон, сериозна измена, која што повторно се носи по скратена постапка. Само за да биде појасно на јавноста, денеска говориме за предлог законот за измена на Законот за инвалидски организации и тоа по скратена постапка. Инвалидската организација е здружение на граѓани кое што се формира согласно со Законот за здруженија на граѓани и фундации. И во овој момент сакам да искористам мојата прилика да ги поздравам нив и нивната работа, затоа што навистина овие организации се столбот на она што се вели поддршка за луѓето со инвалидност. Пред нас е Законот за измена на Законот за инвалидски организации, закон кој во делот оцена на состојбите во областа, што треба да се уреди со законот и причини за донесување на законот, сметам дека се оди на тесно толкување, затоа што не се опфатени целосно состојбите во кои што функционираат инвалидските организации, особено ако се земе во предвид фактот што имаме ново настаната ковид пандемија, така да особено е важно да се обрне, сметав во овој закон, да се обрне и внимание на помошта на државата спрема овие организации, особено во делот на финансирањето на инвалидските организации, затоа што без пари не можат нормално и да истите да функционираат. Инвалидските организации во Република Македонија како никогаш досега се соочуваат со големи проблеми во нивното функционирање, а особено во делот на нивното финансирање, и затоа секогаш е добредојдено секоја помош од државата, па макар да се работи и за намалување на глобите и прекршоците, но и покрај тоа треба навистина да се земе во предвид дека инвалидските организации треба да поведат особено внимание кога се работи на обврските кои што ги имаат како такви, согласно Законот за инвалидски организации, и овој закон да не представува поттик, односно мотив за да не работат согласно прописите. Иако живееме во 21. век, остануваат истите проблеми, како што се катастрофалните услови за работа на инвалидските организации, останува вечниот проблем непристапност до објектите, недостиг на литература. Понатаму, во разговорите со претседателите на инвалидските организации, секогаш од нив доаѓа апелот до нас, како представници на народот, да го пренесеме нивниот глас, нивната потреба за вклучување во нормалните текови во општеството. Тука секогаш произлегува и потребата од инклузијата на овие луѓе во општеството, како и функционалноста на институциите за јакнење на своите капацитети, за да излезат во пресред на овие организации. За жал, пандемијата не ги одмина и најранливите, односно лицата со инвалидност, кои поради отежнатите услови секојдневно се соочуваат со се повеќе пречки за да ги реализираат нивните основни потреби, како што се здравствената заштита, другите права, но исто така им е отежнат и пристапот до институциите, затоа што се соочуваат со проблеми за извршување на нивните обврски.
Овие проблеми се голем товар за инвалидските здруженија кои не се во состојба да им помогнат на нивните членови, потаму секојдневно доживуваат и разочарување. Согласно Законот за инвалидски организации, дејствувањето на инвалидската организација за достигнување на квалитет на животот на лицата со инвалидност треба да се насочи кон почитување на човековите права на лицата со инвалидност, вклученост во општеството и во секојдневниот живот, што мораме да констатираме дека се потешкоти, и сведоци сме дека ниту државните, ниту приватните институции не работат доволно во насока на олеснување на животот и работата на лицата со инвалидност. Потоа исто така важен сегмент е и недискриминацијата на лицата со инвалидност. Во овој дел државата мора безкомпромисно да се залага за афирмирање на потребите и правата, да се подпираат овие инвалидски организации на сопствени сили и способности, да се залага за автономност на лицата со инвалидност како корисници на услуга, нивна економска, социјална, здравствена и правна заштита. Ние како пратеници мораме сите заедно да работиме, не само да носиме нови законски решенија, туку и на дело да бараме и да апелираме особено до училиштата, болниците, општините, министерствата и агенциите да бидат пристапни. Децата со инвалидитет се уште имаат проблеми со пристапот за време на наставата и целиот терет за жал паѓа на родителите. Според мене државата треба да поведе особено внимание и да ги реши просторните услови на седиштата на инвалидските организации. Може би преку носење на нов закон со кој на сите инвалидски организации ќе им се возможи да ги регулираат нивните просторни услови во кои што работат, делуваат, одржуваат состаноци и така натаму. Во предлог законот е добро што се подобрува ефикасноста и се воведува задолжителна опомена пред да биде изречена глоба. И што тоа се воведува како правило, затоа што е секогаш добро и позитивно да се поработи на свесноста и совестноста пред да се помине на изрекување на глоби, како и фактот дека се прави разграничување на административните и судските трошоци. Во делот на финансиски импликации, добро е што не предвидува финансиски импликации, затоа што живееме навистина во тешко време и секоја прекршочна казна представува дополнителен товар и за корисниците, но и за државата доколку треба да финансира одредено законско решение. Во поглед на скратената постапка, како и моите претходници, исто така укажувам дека не е добро да се носи овој закон по скратена постапка, затоа што верувајте дека има многу заинтересирани страни кои што сакаат да дадат свој особен придонес во носењето на еден ваков закон, па дури да се работи за измена на еден ваков закон, затоа што инвалидските организации треба секогаш да се слушнат, да се слушне нивниот глас и сето тоа ние да го имплементираме како решение во законите кои што ги креираме и кои што ги носиме. Иако навидум не постојат големи промени во овој закон, сепак останува впечатокот дека намерно или не постои обид да се истуркаат неколку одредби на мошле, незабележлив начин, одредби кои што можат да играат голема улога. Например, во членот 36 став 1 се предвидува намалување на казните за сторители на прекршоци од 5.000 на само 800 до 1.000 евра, но сепак тука се поставува прашањето дали доколку организациите не пријавуваат финансиски документации, доколку не променуваат информации, доколку не достават годишни извештаи и програми, тогаш ова глоба ќе биде доволна или пак може би ќе представува мотив за да се влегува во незаконски работи. Намалувањето на казните секогаш е добра работа, но сепак останува фактот дека ова одредба може да помогне во ширење и зголемување на штетни и противзаконски действија, со кои што ќе се врши злоупотреба на самите организации. Потоа во членот 36 се предвидува можност сторителите на прекршоците да платат само 50% од глобата доколку тоа го сторат во рок од 8 дена и доколку висината на изречената глоба не е изрично предвидена. Односно треба да се примени градација, тогаш се предвидува најниската сума. Со ова сметам дека нема да се реши проблемот и ќе ги мотивираме за жал инвалидските организации по на мото што уште повеќе, толку подобро. Сосема на крајот, сметам дека во иднина вакви закони ќе се носат во редовна постапка
и ќе се овозможи инклузивност на сите заинтересирани страни да придонесат кон подобрување на ваквите законски решенија. Ви благодарам. Благодарам. Реплики има пратеник од колег Чарак.